силен земјотрес во Индонезија, потресот јачина од 6,2 степени според Титаровата скала утрово го погоди индонезискиот остров Сулавези. До сега потврдена смртта на неколку десетици лица, а властите стравуваат дека бројот на починати веројатно ќе се зголеми, бидејќи голем број на луѓе се уште се наоѓаат под урнатините. Повредени се неколку илјади, од кои само 600 во градот Мамуџу, каде се урнати неколку згради и болници. Земјотресот предизвика лизгање на земјиштето, оштети мостови, домови, а во прекине снабдувањето со електрична енергија. Околу 2000 луѓе од најтешко погодениот дел од државата се принудени да ги напуштат домовите. За сега не е издадено предупредување за цунами, но сеизмолозите предупредуваат дека посилните секундарни потреси би можеле да предизвикаат поголеми бранови. Епицентарот на потресот бил на 6 км североисточно од градот Мајена, на длабочина од 10 км. Индонезискиот архипелаг лежи на така наречениот Пацифички огнен прстен, едно од подрачјата на планетата со најсилна тектонска вулканска активност. Во септември 2018 година, истиот остров беше погоден од земјотрес со магнитуда од 7,5 степени, кој предизвика разорно цунами. Во несреќата тогаш загинаа и исчезнаа повеќе од 4000 лица, а најмалку 170 000 мораа да ги напуштат своите домови.